Викендов, љубителите на театарската уметност ужива во хрватската представа «Се гледаме на Ден Хаг» во изведба на театарскиот ансамбл «Пучка сцена» од Херцеговац, Република Хрватска. Гостувањето е во рамките на одбележување 90 години постоење на хрватската читална Херцеговац, во чии рамки повеќе децени функционира и театарската сцена. Улогите ги толкува Зоран Крамарич, Иван Камаренич, Јосип Клобучар, Славен Јурчик, како и самиот режисер Иван Браткович. Ми сме други пут веќе убитоли и надамо се да ќе... Ние сме веќе втор пат во Битола и се надеваме повторно ќе дојдеме, бидејќи сте добри домакини. Представата најде на одлични критики на секаде и на 1. Септември освои награда за најдобра споредна машка улога. До сега оваа представа ја игравме во Словачка, Унгарија, Австрија. Ова е наше четврто гостување, на која ја изведуваме представата за хрвати кои живеат надвор од Хрватска. Ево, ми сме јако задоволни и сретни што вопче можемо. Ние сме задоволни што со представата гостуваме во други земји. Еве веќе 20 години како постои нашата театарска сцена. Запознавме во меѓувреме прекрасни луѓе и се надеваме следната година вие ќе го посетите нашето место. Гостувањето беше овозможено од долгогодишната соработка на Македонско-Хрватското друштво и Хрватскиот културен центар Марко Марулич и Центарот за култура. Од Македонско-Хрватското друштво истакнуваат дека соработката се одвива повеќе години и ќе продолжи во наредниот период. Представата зборува за обидот на еден србин и хрват да се сретнат на неутрална територија и да склучат примирје. Текстот е создаден според познатиот текст на Радослав Павловиќ, шовинистичка фарса, па така комичните делови, особено оние кои се однесуваат на србинот и хрватот, ја засмејуваат публиката каде и да се представени, па така и битолчани. Одбележувањето на јубилеот на Хрватската читална се презентира преку културата и тоа преку низа представи, концерти, танц и зачувување на народните обичаи. Театарската сцена досега имала преку 44 премиери и гостувања во повеќе земји, меѓу кои Унгарија, Австрија, Србија, Босна и Херцеговина, Романија, Црна Гора. Пред Битола тие настапуваа на фестивалот на аматерски театар во Славонски Брод, на кој секоја година учествуваат реномирани и наградувани театарски ансамбли. Ваквите средби не ги презентираат само потенцијалните актери и актерки, режисери, сценографи, туку едуцираат и театарска публика. Со ваквите гостувања се промовира културното богатство на една земја и се создава цврста основа за понатамошна соработка.